Во името на вистината пред Севишниот и пред самиот себе си, Македонецот мора да знае. Македонецот мора да знае да се спознае и осознае, за да биде силен, силен во умот, за да дознае кои сме, каде сме, каде одиме. Грев. Тежок грев е да ја премолчиш вистината. Необична рашомона. А уште поголем грев е да ја кажеш вистината на грешни луѓе, на звер луѓе да им отвориш очи, оти тие без грев, со сила на бесен звер, ножот под грло ќе ти го стават. Вистината твоја в кал ќе ја фрлат. За да можат на лесноумните и безумните својата вистина да им ја бамборат. Твојата вистина да биде твој грев, а нивната голема победа. Од кого? Од кого да бараме лек? Од кого збор умен и речовит да чуеме, кога тие и слепи, и глуви, и неуки, ништожни и никакви, одамна одродени го делат, го дробат, го глодаат живото тело на својот род, заборавиле што се и кои се, каде одат и кои биле нивните предци, ништожни и безумни, какви што се, ширум го отворија саркофагот на македонската земја. И со сласт, и со сласт, длабоко, глобоко, што подлабоко во темнина да ја закопаат и за никогаш, никогаш да не воскресне на златна виделина. Скра!